Лабуништани, гласајќи за села, ДУИ и СДС гласаа против изградба на спортска сала во Лабуништа. СДС не предвидува никакви средства за таа намена со ребалансот на буџетот. ВМРО-ДПМНЕ за ова големо населено место со преку 10.000 жители предвиде спортска сала за задоволување на потребите на младите во полето на спортот и спортските активности. Оваа поранешна општина, а сега само големо село, навистина има потреба од изградба на вакви спортски капацитети. ВМРО-ДПМНЕ, знаејќи ја потребата на младите луѓе за спортски дух и правилен развој, исто така и изгради и повеќенаменско спортско игралиште за децата од Лабуништа и Боровец. Но и овој проект е оневозможен од истата коалиција, која не им овозможува на актерите да користат електрична енергија за осветлување на терените. Граѓаните на овие населени места, како чесни луѓе, кои редовно си ги подмируваат долгот кон општината и кон државата, зарем не заслужуваат нивните деца да ги користат благодетите на современиот начин на живеење? Зарем треба нивните деца во зима, есен и пролет да спортуваат на снег, дожд и ветер? Локалната самоуправа не реализира ниту еден проект за Лабуништа и дури се обиде некои од проектите на владата на ВМРО-ДПМНЕ да ги претстави како свои. Луѓето кои ветуваат и остваруваат се ВМРО-ДПМНЕ. СДС го направи Лабуништа од општина со голема перспектива за развој во обична населба за која некои други решаваат што ќе се гради и дали ќе се гради, тука или во некои помали, ама поважни села за собирање гласови за избори. Прашањето е, зошто во парламентот на Република Македонија СДС, ДУИ и села не предложија веќе започнатиот проект за спортска сала во Лабуништа да се реализира?